Богата тридневна новогодишна програма од 27 до 29 декември предвидува општина Карбинци за своите граѓани како вовед во дочекот на новата година. Со почеток на 27 декември, тоа е денот сабота, во Домот на културата во село Таринци ќе се одржи театарска претстава на Театарот Скопје, кој што ќе биде програмски, еве, за помалата публика или пред се за учениците, за децата. Потоа на 28 во недела ќе се одржи стендап настап на еден наш познат комичар, кој што ќе има за цел да ја забавува и повозрасната публика во општина Карбинци, во исто ќе се одржи во Домот на културата во Таринци. И 29 ќе завршиме со еден настан кој што ќе биде организиран овде во кругот на општината, односно надвор во дворот на општинската зграда, каде што ќе имаме можност да бидеме сведоци со доделување на бесплатни пакетчиња за најмалите, ќе повикаме да ни присуствуваат дечињата, родителите на истите, сите оние кои што можат да дојдат, ќе има музичко-забавна програма на истиот овој ден.